Започнуваат уписите за идните средношколци во Државниот музички училишен центар „Сергиј Михајлов“ во Штип. Вкупно слободни места има 68, од кои 34 во насоката за музичар-теоретичар и 34 во насоката музички изведувач. По одржаниот приемен испит и според условите кои треба да се исполнуваат, вкупно примени ученици во првиот уписен рок се 15. Во следниот втор круг има слободни 29 места, посочи директорот Горан Кавраков. Од вкупно 68 слободни места, од кои 34 музичар теоретичар и 34 музичар изведувач, во првиот уписен рок, кој беше изминативе денови, се примени вкупно 15 ученика кои ги исполнуваат условите и бодовите и кои го положија приемниот испит кај нас во „Сергиј Михајлов“, од кои 10 ученика се музичар изведувач, што значи остануваат 24 слободни места за вториот уписен рок, и пет ученика се музичар теоретичар, значи остануваат 29 слободни места во следниот втор уписен рок. За вториот уписен рок потребни се 50 бодови. Бројката на бодови опаѓа во вториот уписен рок. Додека за учениците од ромската националност бројката на бодови се намалува за уште 10%, што значи дека учениците во вториот уписен рок можат да се запишат со 45 бодови. За вториот уписен рок, за дечиња, ученици кои се со помал број на бодови, кои го исполнуваат условот од 50 бода, кај нас паѓа во вториот уписен рок, а за учениците од ромска националност плюс 10% помалку бодови, што значи може да се запишат со околу 100, точно 45 бода. Вториот круг започнува на 1 јули. Директорот во оваа прилика се надева дека поради спецификата на училиштето, каде наставата се одржува групно или индивидуално, ќе се овозможат услови за мирно да се започне новата учебна година. А вториот уписен рок започнува на 1 јули. Еве, веќе денес е спремен огласот кој ќе го објавиме. И се надеваме дека поради спецификата на нашето училиште и наставата која се држи и во групна и во индивидуална настава, дека ќе имаме услови да мирно ја започнеме следната учебна година. Може да се каже дека учениците изразуваат сѐ поголем интерес за запишување во средно музичко училиште, а токму загарантираната заложба и поддршка од страна на професорите придонесува од ово училиште да излезат квалитетни ученици кои имаат што да понудат на пазарот на трудот.